Следува дневник на К1 телевизија. Вардарскиот Плански регион и Францускиот регион Алзас почнуваат реализација на нов проект, овој пат од областта на противпожарната безбедност. Земјоделците бесплатно имаат на располагање 27 проекти за изградба на фарми и насади. Денеска се празнува Свети Јован Крстител. А веста на денот е: Доналд Трамп влегува во Белата куќа, Вашингтон центар на светот. Започнуваме веднаш по кратките најави. Вардарскиот Плански регион и Францускиот регион Алзас почнуваат реализација на нов проект, овој пат од областта на противпожарната безбедност. Најавени 27 инвестициони проекти за земјоделците. Доналд Трамп влегува во Белата куќа, Вашингтон центар на инаугурацијата. Вардарскиот Плански регион и Францускиот регион Алзас почнуваат реализација на нов проект, овој пат од областта на противпожарната безбедност. По тој повод, представници од регионот Алзас од Република Франција денеска беа во посета на Општина Велес, каде остварија средба со градоначалникот Славчо Чадиев, како председател на Советот за развој на Вардарски Плански регион. Вардарскиот Плански регион и Францускиот регион Алзас ја продлабочуваат соработката покрај проектот Европски вински патишта, со кој се поттикнува развој на агротуризмот. Се планира реализација на уште еден проект. Тоа е во делот на безбедноста, конкретно од областта на заштитата од пожари. Председателот на Алма, Жак Шлеф, вели дека по престојот на представниците од Македонија во Франција и директно согледување на функционирањето на винскиот пат, очекува стекнатите искуства да се применуваат и во Македонија. Имавме можност да ги прошетаме низ винскиот пат во Алзас, да остварат многу средби и да видат, да можат да стекнат некои искуства како ние во Алзас сме го развивале со децении нашиот вински пат. И мислам, не можам да кажам дека тие би копирале знаење, меѓутоа се разботеше за размена на знаење на лице место во нашиот регион Алзас. Ние денеска со господинот градоначалник како председател на Советот за развој на Вардарскиот Плански регион разговаравме за можностите за продолжување на овој проект кој што се однесува на патот на виното. Меѓутоа отворивме една нова тема за реализација на проект во областа на противпожарната заштита, за која што се надевам дека ќе продолжиме да соработуваме. Ова е добра можност за нашиот регион, вели председателот на Вардарскиот регион Славчо Чадиев. Влегуваме во завршница на проектот Вински пат, но и започнуваме нов проект кој дава нова димензија на нашата соработка. Полекано сигурно влегуваме во завршница на проектот, каде што дефинитивно има што да се презентира на јавноста на Вардарскиот регион, каде што дефинитивно стручните лица ќе се окажат и својот збор околу целокупната ова, целокупниот овој проект. Истовременно и денеска се договоривме за да почнеме еден нов проект, проект во сегментот на противпожарната заштита, со оглед на големината на самите градови, со оглед на начинот на действувањето и офадот на действувањето на противпожарните единици, со оглед на тоа дека континуирано се зголемуваат дејностите што каде што може да интервенира противпожарната единица. Би ги разменили искуствата, би работеле на одредени проекти, тоа е проект што би траел малку подолго. Во рамки на посетата на Вардарскиот регион, која се реализира од 19. до 21. Председателот на Алма, Жак Шлеф, ќе оствари средби со представници на винариите долж Вардарскиот вински пат.
Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство подготви 27 проекти за изградба на сточарски фарми, мандри и силоси и за подигнување на овошни и лозови насади, со кои земјоделците ќе можат да аплицираат за средства од ИПАРТ 2 програмата и програмата за рурален развој. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство објавува нови огласи за програмите ИПАРТ 2 и за рурален развој за годинава. Во нив како помош за земјоделците подготвени се 27 стандардизирани проекти за сточарски фарми, овоштарски насади и за силоси. Министерот за земјоделие Михаил Цветков истакна дека проектите се бесплатни, ќе бидат достапни за сите заинтересирани земјоделци, а доставени и до подрачните единици на Министерството. Во тој правец изготвивме типски проекти за 10 и 20 маторици, за 30 и 50 гојни грла говеда, 10, 20 и 30 молзни крави, значи фарма за 10, 20 и 30 молзни крави, фарма за 100 и 300 молзни кози, фарма за 100 и 300 молзни овци, и секако мандри, тоа се мали мандри, каде што овие земјоделски стопанства можат да го преработуваат млекото кое што ќе го произведуваат. Цветков истакна дека на земјоделците на располагање им се и 5 изработени проекти за лозови насади, за воспоставување систем капка по капка, заштитни мрежи на лозов насад, како и за 5 видови овошни насади, проекти за складирање на житариците. Проектите ги содржат сите потребни елементи за изградба на една фарма и за подигнување на насади и колку ќе чини таа инвестиција. Цветков потенцираше дека со ова се помага на земјоделците да заштедат пари за изготвување на вакви проекти. И годинава овоштарите субвенциите од државата ќе може да ги добијат по два основа. Државна помош има за одржување на насадите и за предаденото овошје во домашните преработувачки капацитети. Деталите во прилогот што следува. Овоштарите и оваа година ќе можат да добијат субвенции по два основи. Државна помош ќе има за одржување на насадите и за предаденото овошје во домашните преработувачки капацитети. Во овоштарството субвенции ќе можат да добијат земјоделските стопанства кои имаат насадени површини од минимум 0,2 хектари. Најголема е поддршката за јагоди одгледувани во саксии во контролирани услови, односно во оранжерии, и истата изнесува 90.000 денари по хектар, додека 33.000 денари за другите видови овошје, како и за бадемите и за лешниците. Земјоделците за оревите и костените, кои предходно како нови насади биле финансирани од Програмата за рурален развој, годинава за одржување ќе може да добијат субвенција од 15.000 денари по хектар. Што се однесува до предаденото овошје во преработувачките капацитети или преку регистриран откупувач во период од 26 декември 2016 до 25 декември 2017 година, дополнително се добиваат по 2 денари за килограм. По празникот Богојавление денеска се слави Свети Јован Крстител. Овој празник се прославува неколку пати во годината, но неговиот собор, односно главен празник, е на денешен ден. Валентина Михайловска со деталите. Денешниот ден е посветен на собор на Свети Јован Предвесник и Крстител, според календарот на Македонската православна црква која се води по стар стил. Главната улога на Свети Јован се оствари на денот на Богојавление, и токму затоа Древната црква на денот по Богојавление му го посвети на неговиот спомен. За овој ден се врзува и настанот со раката на Светиот Предвесник. Евангелистот Лука, кој посака да го пренесе Јовановото тело од Севастија, во која што големиот пророк беше убиен од царот Ирод во Антиохија, родното место на Свети Лука, успеа да ја пренесе само едната рака на Свети Јован, која што во Антиохија ја чуваа до 10-тиот век. Потоа беше пренесена во Цариград, но во времето на турците исчезна оттаму. Свети Јован Крстител се прославува неколку пати во годината, но народот најмногу го празнува на овој ден, 7 јануари. Меѓу евангелските личности околу Спасителот, тој има посебно место, и според начинот на доаѓањето во светот, и според улогата на Крстител на луѓето за покаяние,
и како крстител на Месијата, најпосле испоред трагичното заминување од овој живот. Се одликуваше со толкава морална чистота, што на вистина можеше попрво да биде нарекуван ангел одошто смртен човек. Меѓу сите пророци, Свети Јован е единствениот кој можел и со рака да го покаже оној за кого пророкувал. За раката на светиот предвесник се раскажува дека секоја година на денот на неговиот спомен, архиереот Антиохиски ја изнесувал пред народот. Понекогаш таа рака се јавувала раширена, а понекогаш згрчена. Во првиот случај означувала родна и богата година, а во вториот неродна и гладна. Во Свети Николе се гради црквата Света Лидија Македонка, првата христијанка што ја примила православната вера и била крстена од светиот апостол Павле. Црквата се гради на површина од 200 квадратни метри и ќе представува еден од поубавите Божји храмови во Македонија. Во теке изградбата на црквата Света Лидија Македонка во Свети Николе. Ова е првиот Божји храм во Македонија посветен на жена Македонка, првата христијанка што ја примила православната вера и била крстена од светиот апостол Павле. За Свети Николчани градењето на овој Божји храм е од големо значење. Ова е значаен храм бидејќи оние кои што ќе го видат како оди изградбата на храмот ќе сфаќаат за што зборувам, тоа е храм кој се гради исклучиво во камен. Значи го прават познати мајстори, се наоѓа на една прекрасна локација веднаш кај си градската болница во паркот, ќе значи повеќе верба пред се. Црквата се гради на површина од 200 квадратни метри и ќе представува еден од поубавите Божји храмови во Македонија. Во овој храм сите николчани ќе може да се венчаат и крштеваат. Нови градби на храмови на Македонската православна црква се градат и на територијата на епархијата Повардарска. Митрополитот господин Агат Ангел вели дека минатата година комплетно е завршено фреско живописот на црквата Свети Кирил и Методи. Плановите се во првите месеци од оваа година да биде поставен и иконостасот. Секој ден богослужба има и во болничката црква Света Козма и Дамјан, а оваа година се планира изградба на камбанарија во ново изградената црква Свети Јован. Цркви се градат и во Кавадарци, Валандово, Богданци. Се трудиме семето Господово да го посееме на плодна почва за добробит на македонскиот народ и за добробит на сите оние кои со љубов пристапуваат кон Христа и Македонската православна црква, вели владиката Агат Ангел. Свети Јован црквата во Багремче горе, таа е готова. Сега веројатно до година ќе почнеме со новиот проект изградба на камбанаријата и некоја така просторија, додатна просторија за да може свештениците да функционираат, крстилница со некоја помала саличка. Еден огромен проект е веќе при крај во црквата Света Богородица, каде направивме два параклиса со повеќе простори, сала за гости, библиотека, подрумски простори и две капели, два параклиса, едниот посветен на светиот Наум Охридски чудотворец, бидејќи во целава наша епархија на овој наш голем духовен великан, светиот Наум Охридски чудотворец, немаме ни црква, ни параклис, па така одлучивме горниот параклис да биде на посветен на светиот Наум Охридски чудотворец, тоа е една поголема црква, може да се каже црквата како што е во болница горе, посветена на Свети Козма и Дамјан, толку и оваа голема црква во Богородица. И под нез имаме друга црква, крстилница, посветена ќе биде на светиот нов македонски светител, што се планира токму по 50 години автокефалност на Македонската православна црква, светиот Гаврил Лесновски чудотворец, да биде прогласен за светител и на него ќе биде посветена тој параклис. Другите простории се готови при крај се, останува стариот дел уште да се реновира и така да се надеваме дека по повод јубилеот и тие простории заедно со капелата ќе ги осветиме, па потоа ќе ги фреско живописаме.
Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ ја оцени како скандалозна, срамна и политичка одлуката на специјалното јавно обвинителство да го повлече обвинението за случајот Пуч. Во контекст на преговорите за формирање влада на седницата на извршниот комитет, ја реафирмираше поддршката за лидерот на партијата Никола Груевски да продолжи со активностите во таа насока, бидејќи како што истакнуваат, волјата на граѓаните е императив. Извршниот комитет, како што стои во сообщението на вчерашната седница, ја разгледуваше и анализираше последната скандалозна одлука на СЈО, со која Зоран Заев по втор пат избегнува кривична одговорност за криминалот во кој што е фатен. Следуваат останатите вести од Македонија. На барање на општините Старо Нагоричане, Студеничани, Врапчиште и Рачиново, Дирекцијата за заштита и спасување денеска има ангажирано дополнително градежни машини за расчистување на снегот. До дирекцијата пристигнали и барања од општините Македонски Брод и Зеленикова, кои, како што се наведува, ќе бидат реализирани во текот на денот, поради снежните наноси на поголем дел од територијата на Република Македонија. Дирекцијата за заштита и спасување е подготвена дополнително да се ангажира во справувањето со снежните наноси, се вели во сообщението од Дирекцијата за заштита и спасување. Аерозагадувањето е причина за смрт на 1300 луѓа годишно во Македонија, покажа истражувањето на Институтот за јавно здравје, а Скопје е најзагаден град во Европа, според концентрациите на PM2,5 частичките. Во Букурешт и во Будимпешта годишно има по 30 до 40 микрограми вакви честички на кубен метар. Во Скопје достигнува до 70. Зимскиот период, велат надлежните, е најкритичен. Како ефект од аерозагадувањето, околу 70.000 на живот се губат на целата популација, стои во епидемиолошката студија работена со конкретни податоци. Најавени се низа мерки за подобрување на амбиенталниот воздух, меѓу кои грејењето на пелети, замена на стари со нови автобуси и слично. Доналд Трамп денеска официјално ќе стане 45-тиот американски председател со положување заклетва пред Конгресот во Вашингтон. Инаугурацијата започна вчера со пристигнување на семејството Трамп во главниот американски град и со давање почит на загинатите американски војници на гробиштата Арлингтон и на ветераните со концерт на Линколн Меморијал. Следуваат останатите вести од светот. Шест лица се пронајдени живи под урнатините од хотелот во Италија, каде животот го загубија 4 лица под снегот предизвикан од лавина која го закопа хотелот. Спасувачки да екипи се во потрага по 20 лица кои се водат како исчезнати. Околу 30 луѓе се затрупаа во тони снег, гости и вработени, меѓу кои повеќе деца во хотелот Риго Пијано во близина на Рим. Во текот на вчерашниот ден, лавината се урнала над регионот неколку часа по серијата земјотреси над 5 рихтери што ја погоди Централна Италија. Најмалку 3 лица загинаа, а 30 се повредени, откако 26-годишен маж со автомобил намерно влетал во група пешаци во центарот на Мелбурн, соопштуваат од полицијата, истакнувајќи дека инцидентот нема врска со тероризам. Неколку лица се потешко повредени, меѓу кои има и деца, соопштија лекарите, а сведоците изјавиле дека кога автомобилот влетал меѓу пешаците, телата практично летале низ воздухот. Возачот е уапсен, а полицискиот шеф Стюарт Бейтсон изјави дека инцидентот е поврзан со претходниот напад со нож во метро во јужниот дел од градот. Портокалов код за опасност во воздушниот сообраќај е прогласен поради активностите на вулканот Ебеко, кој сврли облак од пепел висок 2 километри. Соопштува денеска Камчитската група за реагирање при вулкански ерупции, јави ТАС. Портокаловиот код означува висока опасност и е само степен подолу од највисокиот црвен код поред стандардите на Меѓународната организација за граѓанско воздухоплоство. Вулканот Ебеко се наоѓа во северниот дел на островот Парамушир на 7 километри северозападно од градот Северокурилск.
Денеска имаме претежно облачно време. Температурата достигна до 5 степен. Утре имаме слично време со слаб ветер од северен правец. Графичкиот приказ во продолжение. Тука е крајот на дневникот. Повеќе информации може да добиете на k1.mk. Пријатно!